Имате две опции во момент за овој амандман. Или прифатете го и покажете конзистентен став на вашето говорење, или одбијте го и покажете дека сте тоа што сте. Лицемери и партија кој што го лаже народот на оваа држава. Дали правите мајтап со нас овде, со јавноста, со граѓаните на Битола? Не ви е срам? Дали не ви е срам? Имавте можност за овие 4 години од кога е запален Копанки, 4 буџети, 12 милиарди евра. Немаше можност барем 12.000 или 12 милиони денари да насочите за Битола, за Копанки. Уштено лицемерие.